Претставува чест и задоволство што сме домаќини за прв пат во историјата на еден ваков турнир. Во тој правец би сакал прво да се заблагодарам на Кошаркарската федерација на Република Македонија за укажаната можност да лицитираме и да го добиеме купот. Верувам дека ќе бидеме добри домаќини, подготовките одат како што треба и скоро сѐ е спремно. Во тој правец би сакал да ги поздравам сите чинители кои зазема активно учество во целокупниот овој процес, кој не е едноставен процес. На сите екипи им посакувам успех, а секако би сакал пехарот да заврши кај нас. Јас само би направил кратка ретроспектива кај се наоѓаше клубот пред 3-4 години, од трета во втора лига. Минатата година за прв пат успеавме да влеземе со МКК во прва лига, завршиме и трети. Оваа година очекувањата ни се поголеми, па да се надеваме дека ќе го земеме купот. А воедно ги повикувам сите љубители на кошарката да дојдат на сите натпревари, почнувајќи од првиот во петок, и да дадат максимална поддршка на МКК Куманово. И очекувам дека Куманово ќе оправда улогата на град на спорт.